Ова се однесува на целиот Балкан, нормално е да тие имаат свои интереси, меѓутоа имаат свој сателит, тие веќе имаат и во парламентот во Бугарија партии свои, нели, кои јавно го поддржуваат рускиот наратив, тие поделби, и од таа страна гледано дека нормално некој стои финансиски, а се знае кој стои финансиски, ги финансира со цел тие да изнесуваат, односно да ствараат раздор, да нема стабилен Балкан. За некои работи кои, да кажеме, во некое време не би биле ни на некоја стота страна од некој весник за информирање, денеска доаѓа на прва страна. Потоа електронската комуникација овозможува тој истиот настан кој е лажно прикажан со одреден наратив да се создаде немир или да се окриви другата страна дека е антибугарска, антимакедонска во таква ситуација. Значи, тие си ја постигнуваат многу лесно целта, наоѓајќи личности кои се склони на ваквите дејанија. Пред се, претпоставувам дека има некои дилови, односно финансиски надомести, некои бенефиции, некои лични користи за таквото нешто да го прават.